Па мислев дека после оној набој што го донесе шарената револуција во која што учествуваше и, нели, СДСМ како опозиција со многу други партии, дека новата власт едноставно ќе одбие да влезе во еден таков објект, бидејќи влегувањето во тој објект практично, јас така мислев, претставува легализација на, прво, на криминалот нивни и второ, легализација на еден концепт кој што беше уривачки. Зашто тој концепт го уништи практично едно од ремек делата на македонската архитектура од тоа време. Тоа беше бившата зграда на ЦК на Муличковски. Мислев дека ќе смогнат сили да најдат некој друг простор, барем привремен, дури не се расчистат сите небулози околу тој објект, па дури и објектот да се врати во првобитната состојба. Во ред, тоа беше чисто мое лично, можеби романтичарско размислување, но ете, така размислував во тој период.